Затоа гостин во вестите на Канал 5 е Виктор Лилчиќ, директор на установата, директор на управата за заштита на културното наследство. Господине Милчиќ, може да ни кажете има ли некакви информации за тоа каде се овие артефакти, за кои почна судскиот процес и кои се евентуално кратците? Па вака, сведоци сме на еден процес кој што започна, ете, како да е пред година дена. Се работи за еден, се уште би рекол, затворен процес во кој главните протагонисти се службите на МВР и обвинителството, кои што допрва ќе го решаваат во текот на судските процеси. Значи, ние немаме некои по-конкретни информации во моментот, бидејќи веројатно и поради интересот на истрагата, нели? Да, до неговото, незиното разрешување. Значи, во основа, ја би рекол, се работи за еден вид небрежност, која што не била канализирана и не биле луѓето придржувани кон процедурите. Дел од процедурите, да речеме, за регулирање на сите овие, да речем, моменти, се изработени, но дел од нив и не се изработени, на нив сега забрзано работиме. Значи, тоа е многу важно да се знае. Значи, од моментот на археолошкото истражување на теренот, па вадењето на предметите, нивно теренско документирање, добивање теренски инвентарен број, значи, па и евентуално и картон, внесување во компјутерот, да речеме, до негово транспортирање до установата, депонирањето во депото, потоа конзервирањето, па потоа правењето и изработката на инвентарниот број од после конзервацијата и понатаму да речеме проценката и изнесувањето на предметот до да речеме во витрината. Тоа е еден процес кој што за кој што како да речам потребни се строги процедури, нели, и придржување до тие процедури кои што ја како што гледам во моментот изгледа не биле запазени и тоа го констатирам, а и сега ќе се тера и ќе видиме како ќе биде тоа. Има ли промени, велите, таква биле не биле запазувани процедурите? Има ли некакви промени после ова што се случи со музеот на Македонија во тој однос на заштита, односно на инвентирање на националното богатство на артефактите? Па видите, на некој начин ние мораме да бидеме благодарни на службите на МВР, нели, Министерството за внатрешни работи, кои на овој начин ни удрија еден голем шамар, нели, не подсетија што дека треба да се врати, да се придржуваме кон она што ни е работата, нели, на музеите пред се, нели, и на, да би рекол, и на заводите за заштита, и сите институции кои се занимаваат со заштитата, да речеме, конзервацијата и афирмацијата на културното наследство. Значи, ние што направивме? Би рекол, веднаш после тоа, во конкретно 2013 година, направивме 2013, значи, направивме повеќе така состаноци и веднаш ги испративме инспекторските служби, значи, кои и на Управата за заштита на културно наследство и на Министерството за култура, нели, па едно 2 до 3 месеци интензивно се чешла музејските депои, музејските витрини, музејските канцеларии, за да се проверат, да речеме, начините како се води основната, да речеме, матична евиденција на културното, да речеме, движното културно археолошко, нели, наследство во музеите. Тие се негде 6 вида на, нели, она влезна, излезна книга, каталог на изложби, да речеме, каталог, каталози на инвентарните книги и така натаму. Значи, кои што се сега по-ажурно се изработуваат, но и во електронска форма сега, и се доставуваат и до Министерството за култура и до Управата за заштита на културно наследство. Потоа инспекциите, да речеме сега, нашите инспекции, значи, го забрза посетувањето, инспекторирањето на музеите, така да одиме не само она што се вика 2-3 пати годишно и по потреба постојано. Значи, тоа е еден момент кој што мораше да биде. Во меѓувреме, значи, активно пристапивме кон измени и дополнение на постоечкиот закон за заштита на културно наследство, со гледајќи дека определени, да речеме, празнини, тоа е некако беше веќе и застарен и тој се наоѓа сега во една драфт верзија која што би рекол некаде есенва ќе биде и даден на разгледување на пред институциите, а потоа ќе оди на усвојување. Добро, откриено беше некоја нова, некој нов друг пропуст на музејските институции? Па видите, за сега не нешто драстично, меѓутоа ситни работи, да речеме што реков, непридржувањето кон процедурите. Значи, знаете, на пример, да речеме еден прост пример, излегува, да речеме, се работи на археолошки локалитет и сега треба да се прати од музејската установа, на пример, метал детектор.
добро, метал детекторот е ОК, се со фактура земен, со дозвола, документа, ама мора да се има реверс, за да тој отпатува, излезе од институцијата, да отиде, например, на локалитетот. Се да речеме, тоа се ситници, меѓутоа, како што реков, процедурите се во фаза и на изработка и мора да се придржуваме. Видите, мора и то, нареден момент е, значи, со ова се што се случи, самите, да речам, протагонистите, музејските работници и управните кадри таму постанаа посвесни, гледам, поажурно се однесуваат, значи, повнимателно за се нешто прашуваат, се консултираат, се јавуваат и тоа е многу позитивно, јас би рекол. Никој не сака да настрада, нели? Сакаме да одиме напред. Освен тоа, видите, и нешто што исто така позитивно излезе од цела ова работа, се утврди дека поедини, да речеме, за поедини, да кажам, работи, професии, да речеме, проблеми во институциите, постои еден генерацијски јас, постарите луѓе веќе отида пензија, така да владата го согледа овој проблем и направи, да речеме, еден така, би рекол, беше тоа бран на вработување и ние го пополнивме и како во музеите, така и, да речеме, во управата, да речеме, во Министерството за култура, во установите што се занимаваат со заштитата на културното наследство, овие, да речеме, дефицитарни проблематични места, како што се археолози, историчари на уметност, да речеме, етнолози, правници, архитекти, например. Е, сега, оној момент, она што вие кажувате, тоа е таа заштитата, значи, ние соработуваме активно, сега им малку и поактивно, например, со службите, со, значи, инспекцијската, криминалистичката служба, да речеме, ВМР, со инспекцијските служби, инспекцијскиот совет, потоа со царинската управа, да речеме, да. Така да тоа е веќе потесна врска за да може побрзо да реагираме, значи, во секој случај, значи, се бараат од нас, на пример, специјалисти кои ќе проценат определена, да речеме, некоја кражба, некој предмет, да речеме, да се даде негово стручно толкување, да речеме, колку тој е вреден, од кој период потекнува и така натаму. Бидејќи толкова беше времето предвидено за овој наш разговор, ви благодарам господинот Лилчиќ.